Техничка грешка било причината за тоа што Интернационалниот детски фестивал Битолино бил иземен од овогодинешната програма за култура. Пари биле предвидени, но системот го исфрлил проектот. Колкава сума ќе добијат дополнително ќе бидат известени. Вакво оправдување, но и извинување од ресорното министерство доби Васко Мавровски, директорот на Битолино, откако вчера јавно реагираше дека ги нема во националната програма. Јас правев анализи на тоа што е објавено, таму конкретно пишува дека се одобрени 15 проекти со конкретна сума до денар, така да имам голем сомнеж во тоа дека системот го исфрлил Битолино. Тоа е нешто слично на онаа приказна со кабелот во болницата во Тетово. Тоа се илјадници други приказни кои што ги слушаме последните 6 години. И за жал, јавните реакции не кај секого врват. Реакциите и понатаму не стивнуваат. Државни пари во висина од 1 милион и 800 илјади денари доби Албанскиот театар за реализација на фестивал на албански театар Моисиу во Приштина, Косово. Уметниците реагираат дека парите се видно намалени од претходната година. Огромни средства се одобрени на анонимни лица и здруженија, на сметка на реномирани фестивали, манифестации и државни институции, кои добија буџети само за да преживеат. Ваквото прераспределување на државните пари е само предизборен поткуп и начин да се создадат уметници, кои потоа нивната креативност ќе биде искористена во политичката кампања, смета Мавровски. Значи, ова е чисто предизборен пазар со уметниците, но пак ќе потенцирам, не сите кои што добија проекти се занимаваат со уметност, а, на пример, последното што го видов, финансирање на фестивал во Косово, мислам дека ги надминува сите граници на нормалното, на разумното. Годинава за Ристо Шишков се одобрени помалку средства од лани, за Чернодрински 4 милиони денари, за Галичка свадба 1 милион, а за фестивалот Кенге Јехо во Струга 1 милион и 900 илјади денари. Од Министерството за култура потенцираат дека во моментот следи 15 дена период на жалби, па сите незадоволни уметници можат да ги обжалат решенијата.